Му така, овде беа примени вкупно шест пациенти, од кои што четири веќе се во Македонија, вратени во добра состојба. Останати уште двајца пациенти, Борис и Мартин, и двајцата по 21 година, во тешка состојба, меѓутоа доста стабилна, свесни, контактибилни, јадат сами со своите родители кои што се многу задоволни од третманот во оваа болница. Ја би сакал јавно да изразам задоволство до професорот Мустафа и целата болница кои што дадоа ваков допринос за нашите најтешки пациенти да бидат третирани тука. Исто така би сакал да се заблагодарам и на целиот турски народ кој што третира пациенти и во Истанбул, и во Анкара. Ви велам, првите пациенти беа испратени во Грција, Турција, Бугарија и Србија и тие се најтешките пациенти. Се надевам дека и Мартин и Борис наскоро после рехабилитацијата комплетна тука ќе се вратат и ќе продолжат да живеат здрави и живи во Македонија. Ефендим.